Дана Никола Груевски престојувал во Хрватска, каде разгледувал јахти. Веднаш потоа, омилениот владин бизнисмен Орсе Камчев купил... Да, купил луксузна јахта од една запирка 5 милиони евра. Сделката е осигурана со хипотека во Македонија, а јахтата ќе плови под знамето на Панама, земја позната по толерирање на перење пари, криминали од секаков тип. Наши сознанија говорат дека јахтата е купена преку сомнителни панамски фирми за малиот диктатор и неизбежниот Искендер Мијалков. Ние знаеме колку често летал до Чешка, а сега очигледно сакаат да се скријат во меѓународните води. Нема да ви дозволиме со пари украдени од македонскиот народ да се луксузирате и расфрлате по светот, бандо криминална! Но, браќа мои и сестри, според правилата на историското ВМРО, се изрекува пресуда на оној кој сторил недела против интересите на народот и на Македонија. Затоа овде во Штип, во името на македонскиот народ и во името на ВМРО, на 5 јуни, граѓаните на Никола ќе му изречат пресуда за невработеноста од 32%, за сиромаштијата во која живеат една третина од македонските семејства, за безбројните криминали и корупцијски афери на диктаторската фамилија, за предавство на светото име Македонија во четири очи. Лажи, кради, летај и плови, Никола, на 5 јуни ти стигнува пресудата! А пресудата од македонскиот народ за малиот диктатор ќе се реализира после 5 јуни. Никола ќе добие забрана за злоупотреба на светото име ВМРО. Забрана наменување на името Македонија и забрана за понатамошна злоупотреба на државниот имот и националните интереси на Република Македонија. Избираме слобода. Заокружете го бројот 18. Обединети за Македонија.